Граѓаните на Битола се солидаризираат со погодените од поплавите во скопскиот регион. Во градот веќе се отворени пунктови каде битолчани можат да ги остварат своите донации. Од Општинската организација на Црвен крст велат дека пунктовите ќе бидат отворени во наредните неколку денови, односно се додека има интерес, и апелираат на што помасовен одзив од граѓаните, со цел да се помогне онаму каде што во моментот е најпотребно. Општинската организација на Црвен крст Битола денес го отвори пунктот за донирање на настраданите во Скопје. Ги апелираме сите граѓани да дојдат да донираат. Најпотребно е да се донира конзервирана храна, вода и хигиена. Пунктот ќе биде отворен до петок, секој ден од 10 часот до 18 часот. Покрај пунктовите на Црвениот крст, во хуманата акција се приклучува и Основното училиште Свети Климент Охридски, каде граѓаните на Битола од тој дел од градот исто така може да донираат. Училиштето Свети Климент Охридски се приклучува на активностите, односно хуманитарната акција за помош на настраданите од поплавите во Скопје. Најпрвин тоа е интерна хуманитарна акција за вработените и родителите чии деца партиципираат во училиштето, но истовремено сакаме да апелираме до локалното население и да ги информираме да е отворен уште еден пункт за донирање, со цел што повеќе да се опфати целосното население во горниот дел на Битола и на овој начин што повеќе да се опфати секој оној кој што сака да донира за настраданите во Скопје. Пунктот во Основното училиште Свети Климент Охридски ќе биде отворен во текот на оваа работна недела, секој ден од 9 до 16 часот. Покрај тоа, граѓаните можат да донираат и на отворената жиро-сметка Фонд на солидарност 370 1327966 и на телефонскиот број 143 400 од сите мобилни оператори, каде со секој повик се донираат 100 денари за настраданите во поплавите.